Децата не се виновни е новиот проект кој во заштита на децата го започнува Министерството за труд и социјална политика. Неговата суштина е изработка на посебна програма која ќе придонесе згрижувањето на децата да добие една нова димензија. Оваа програма е една од низата мерки кои што ние како влада, односно министерство, ги спроведуваме за безгрижно и среќно детство, а заради тоа што за нас секое дете е важно. Со програмата, освен развој на креативниот позитивен материјал и потенцијал кај овие деца, ќе се подобри нивната социјална и емоционална интелигенција преку развивање на емоционална писменост и ќе биде во функција на нивен личен раст и развој. Општи стандарди за работа на стручниот кадар во центрите за социјална работа, при давање на социјални услуги во заштита на децата и прирачник за подобрување на когнитивен и социоемоционален развој кај децата и малолетни лица се двата прирачници кои беа промовирани за потребите на проектот. Материјалите нудат можност за развој на интра и интерперсонални вештини, комуникација, подобра адаптација, препознавање на одредени потешкотии и справување со истите.